Гробницата на Александар Македонски е една од најголемите, ако не и најголемата археолошка мистерија на светот. Се повеќе историчари сметаат дека треба да се напушти слепото верување според кое Александрија е единственото место каде што гробницата може да се бара, со што свое место во приказната зазема и современата македонска држава. Токму по ова прашање Паско Кузман вели дека го бара и дека е со петиците зад гробот на Александар Македонски. Јас сум тргнат по неговиот пат. Одам и го барам. Јас ви кажав дека сум секоја зад петиците на гробот и во моментов сум некаде зад петиците на гробот. Не може да се посочи на кој место? Не може. Овде е наша територија. Зад петиците на гробот, ја каде сум се? Добро. Значи тука во Хераклеја? Не сакам ништо друго да коментирам. Овој став Паско го изнесе при промоцијата на откриениот гимназион во Хераклеја. Импозантен објект во должина од 48 метри со 7 идентични простории. Римски гимназион од крајот на 3-тиот век, каде се дружила елитата на Хераклеја, каде се учели и одржувале спортските активности и вештини, за што сведочил и пронајдокот Ѓуле. Промовираниот гимназион таа функција е имал до доаѓањето на христијанството, пошто овој објект заради осиромашувањето на Хераклеја бил користен како живеалиште за граѓаните на Хераклеја. Ова истражување течело паралелно со еден друг проект на Заводот и Музеот Битола, односно ископување на некрополите на Хераклеја. Северната некропола се шири од Буковски, постоечки гробишта, а сега во моментот копаме на Тумбекафе, тој е оној простор каде што е вежбалната. Во еден мал простор од 6 на 6 метра, пронајдовме 6 гробови, станува збор за гробови од типот на тегули и имбрекси, кои што се датираат во крајот на почетокот и крајот на 4-тиот век, значи повторно за едно време од животот на Хераклеја на осиромашување, но тоа не значи дека со понатамашното истражување дека нема да наидеме и на некои побогати гробови. Хераклеја како локалитет според Паско Кузман е истражена само во една четвртина, а за доистражување останувале уште три четвртини.